Драги сограѓанци, драги комшии и добронамерници, ред е да се претставам. Јас сум Влатко Галевски, некогашно центарско дете, а сега центарски пензионер. Сведок на поставувањето на темелите на ГТЦ и имам таа чест да бев личен пријател на неговиот автор, на Живко Поповски. Јас сум сведок и консумент на сите содржини на ГТЦ. Сите содржини кои овие изминати децении тој ни ги нуди. Верувам дека бев меѓу првите кои влегоа во кугланата долу, меѓу првите кои купуваа во драгсторот, првиот драгстор 24 часа, долгогодишен диско активист во дискотеката Мусандра и веројатно сум рекордер во посетата на некогашното кино Центар и сега Милениум, во согласност со мојата новинарско-филмска професија. За мене лично, а сигурен сум за сите овде присутни, од кои половината ги познавам и по име, а и по презиме, ваквиот ГТЦ не е ниту фетиш, ниту носталгија. Ваквиот ГТЦ е наше секојдневие, наша навика, наше место за прошетка и средби со пријателите. ГТЦ е наша центарска приказна и потреба и никој нема право тоа да го менува. Не, он нарочно така пишува, демек он има, само што собра пари, жена му